Епидемија на заразна жолтица или хепатит А прогласена во Кочани. 21 лице се заразени од жолтицата, од кои повеќето се деца, но заразени се и возрасни, информира доктор Горан Николов, епидемиолог во Центарот за јавно здравје Кочани. Доктор Николов вели дека по појавата на првите случаи, епидемиолошката служба од Центарот за јавно здравје со оглед на состојбата одлучиле да прогласат епидемија. Заболените се препратени на инфективно одделение во Штипска клиничка болница и се следи нивната здравствена состојба, а некои се пратени на домашно лекување, што значи дека будно се следи состојбата и се преземаат сите мерки за заштита, вели доктор Николов. Вирусниот хепатит А или позната како болест на нечисти раце е заразна болест која може да се појави и во епидемска форма, особено во лоши санитарно-хигиенски услови. Причинител е РНК вирус кој може да се најде во столицата, крвта, жолчката, а поретко и во урината на заболениот. Главно се пренесува по фекално-оралниот пат на пренесување од човек на човек, односно директен контакт кој се остварува преку рацете, контаминирани со фецес во кој се наоѓа вирусот. Симптоми на болеста се покачена температура, слабост, губиток на апетит, гадење и повраќање, а понекогаш и пролив. Доктор Николов додаде дека засилени се превентивните мерки деновиве, посебно во училиштата каде што се прави дезинфекција, посебно онаму каде што има заразени деца, а во одредени училишта часовите во наставата беа скратени заради почеста дезинфекција на училишните простории. Доктор Николов додава дека почнале и засилено со едукација на населението за секојдневно одржување на добри хигиенски навики, бидејќи тоа е најдобар начин во превенција на вирусниот хепатитис А. Поделен е едукативен материјал за правилно миење на рацете со сапун и со хигиенски исправна вода, по секое користење на тоалет, пред и во текот на подготвувањето на храната, како и пред секое консумирање на намирници, сосема доволно да се спречи контактното ширење на оваа инфекција.